Не можам да го сфатам овој народ. Додека си жив, никој не те прашува дали имаш или немаш. И никој не те сакат. Секој те сакат само за корист. Секој те сака само за рекла казала. Не. А кога ќе умриш, сите плачат. Но тогаш е касно за све. Ако вие, додека сум жив, не ме сакате, не ме поштовате, не ме цените, не ме гледате, од кога ќе умрам, џабе. Џабе е после све. Џабе и да дојдете во кабурот, џабе да дојдете и во гробот, џабе да ми дојдете и во погребот, џабе и да ми правите и мевлути, џабе и да правите и садаки, џабе е све. Додека сум жив, да дојдете да ме... После тоа, све е џабе. Верувајте. Ако вие ме сакате, тогаш ќе дојдете, ќе ме видите. А од кога ќе умрам, све е џабе во животот. А што да правам? Што да правам? Јас како еден побожен човек, јас како еден верник човек, морам сите да ги сакам. Така не учи исламот. Пратеникот салаллаху алейхи ва саллем рекол: "Никој од вас, вика, нема да биде вистински верник, се додека не му посакува на својот брат она што си го посакува себе си." Ја морам да му посакувам добро. Морам. Ја не сум еден човек кој што мисли зло. Ја не сум еден човек кој што ги мрази народот, туку ги сакам. И тие што ме повредија ги сакам. Не сакам за никој да му наштетам. Верувај ми.